Катен Панама го испри САД од лево генерација на Југославија. Анри, фудбалерот на репрезентација Соединетите Американски Држави, САД, имаше ноќен запал, зашто го така го од Панама испадна од Конференција на нации, каде еден од главните фаворити на тронот. Теренот мал потег долго време ќе го памети овој меч, што Американци има целосен иницијатива, креира шанси, ама испадна со гол имиња пред самиот крај на мечот. Во првото полувреме САД ја дојде до предноста благодарејќи на Џорџ Џарџ до голови, меѓутоа голот на играчот Нју Јорк Сити 25-та минута беше поништен заради офсајд. Немаше голови, паузата САД ги промаши истите можни шанси, па следи студен туш во 95-та минута кога панамците до победа со гол. It's given away by the U.S. now. Have to be careful they don't concede before extra time. Here's Carrasquilla. Carrasquilla forward for Waterman. Cecilia Waterman! Los Canaleros land the knockout blow in stoppage time. Имаше интересен прозор, ја се подоби радоста за голот, за легендарниот голкипер Тиери Анри, кој беше таму во улога на стручен коментар. Интересно да гледачи.